зборови на охрабрување. Ја слушате програмата Охрабрувачки зборови од авторот Дарлин Сала. Научи како да бидеш како Исус. Кенди напиша: денес го загубив паричникот и ја истрижав косата на мажот ми, оставајќи големо келјаво место. Дали имаш такви денови каде твојот мозок едноставно не функционира соодветно? Ова бев јас денес. Но сред сето тоа, добрината блесна толку силно што морав да го споделам тоа. Како Кенди го загуби паричникот? Се случи кога откако застана да си го купи омилениот леп, го остави паричникот горе на автомобилот и потоа почна да вози. Среќниот крај на таа приказна е дека по околу 1 час добродушната брачна двојка, која го пронајде паричникот, возеше до куќата на Кенди. Таа добрина ме запрепасти, рече таа. А келјавицата од главата на мажот ти? Тоа се случи подоцна тој ден, кога заборави да стави заштита на ножиците и сосема избричи едно место од страната на главата. Кој беше одговорот на незиниот сопруг? Кенди рече дека само се насмевна и рече: сега како планираш да го направиш ова? И се смееа додека се обидуваа да го излечат најдоброто од новата фризура за него. Кенди рече дека научи 2 големи лекции тој ден. Прво научи каква разлика ќе направиме кога ќе им покажеме на другите благодат кога прават грешки. Апостол Павле тоа го сумираше кога напише: облечете се како Божите избраници, свети и возлюбени, во милосрдие срце, благост, смиреност, кроткост, трпеливост. Трпете се еден со друг и проштевајте си еден на друг. Ако некој има поплака против некого, како што и Господ ви прости вам, така проштевајте и вие. Колошаните 3, 12 и 13 стих. Господи, помогни ми да бидам повеќе како Тебе. Да го сторам доброто нешто без оглед дали ми одговара или не. И да бидеме брзи да им простиме на оние кои прават грешки што не вознемируваат. Ја слушнавте програмата Охрабрувачки зборови на македонски јазик од авторот Дарлин Сала.